65 godine narodna tehnikana Makedonija. Ajde da porazgovarame za vašite idni profesiji. Што би сакале вие да работите или да бидете, нели? Кога ќе се заврши со ваквото образование? Повели. Јас кога ќе пораснам сакам да бидам архитект. Повели. Јас сакам да бидам математичар. Одлично. Повели. Јас сакам да бидам архитект. Одлично. Повели. Јас сакам да бидам градешник. Браво. Повели. Јас сакам да бидам геолог. Одлично. Одлично. Математичар. Јас сакам да идам архитект. Јас сум бил математичар. Одлично. Манекен. Баш сум манекен. Повели. Јас кога ќе пораснам сакам да бидам математичар. Одлично. На самичке на интернет видов дека во клубовите при народна техника кои ги има низ цела Македонија, може да бидеме членови и да се занимаваме со екологија, метеорологија, подводни активности, агротехника, сообраќајно моделарство, фототехника, кино и видеотехника и радиотехника. Да, точно така. Народна техника е формирана 1946 година и оваа година прославува 65 години од нејзиното постоење. Александар Мамировски, доаѓам од Скопје, а учам во основното училиште 11 октомври во клубот Бродомоделарство. Освои две награди исто така и во 2011 година. Првата награда во 2011 година беше на градското првенство, кое освои второ место, а втората награда беше на 48-та смотра на државни надпревари, на кое освои прво место. Јас сум Браво Фурнаджиски, доаѓам од Берово. Учам во основното училиште Видујле Малешевски. Членувам во клубот по хемија, каде што изведуваме најразлични експерименти и со помош на мојата наставничка исто така ментор, ја изработивме темата Сијајот на среброто, тајните на огледалото, со која што отидов на надпревар и го земав првото место по областа примената хемија. Јас сум Олгата Стојанова, доаѓам од средното училиште Димитрија Чуковски од Велес. Лани учествував на преварот кој го организираше народната техника во областа неорганска хемија. Заедно со мојот ментор го истражувавме соединението водород пероксид, неговото добивање, својства, како и различната примена. Се надевам дека во иднина ќе се откриваат нови соединенија кои ќе ни направат нашиот живот поинтересен, поисполнет и позабавен. Јас сум Елизабета Атанаскова, доаѓам од средното стручно општинско училиште Димитрија Чуковски од Велес, смер фармацевско лабораториски техничар. Веќе две години активно учествувам на државната смотра на млади истражувачи од народна техника во областа органска хемија. Првата година од моето учество под менторство на професор Снежана Хаджиева го освои второто место. Тоа ми беше мотив за дополнително да се ангажирам во проектите и да истражувам многу повеќе за масните киселини кои што ми беа главна тема. И потоа следната година, на 46-та смотра на млади истражувачи, го освоив првото место. Оваа смотра ни овозможува да ги докажеме своите знаења, а исто така да се споредиме со други наши врсници од областа на целата република. Јас сум Митев Кирил од Средното општинско училиште Димитар Влахов од Струмица. На надпреварот учествував минатата година во областа органска хемија и го освоив второто место. Мојата тема со која што се представив на надпреварот беше за примената на етанол. Целта поради која што јас учествувам на ваквите надпревари е да ја применам научната вистина во практиката.
Темата со која се представив на натпревара од минатата година беше примена на етанолот во секојдневното живеење на луѓето. Го избрав етанолот како материјал со кој што ќе работам заради тоа што тој многу често се користи, но јас сакав да извлечам нешто кое што ќе се однесува на некоја не толку есенцијална употреба во човековото живеење. Бидејќи покрај тоа што се употреба во индустријата за лекови, во медицината и така натаму, тој се употребува и за некои културолошки потреби на човекот, како што е и мојот експериментален дел во самата тема, што се однесува на изработка на гел од етанол, кој што можеме да го употребуваме за подобар амбиент во просториите. Јас сум Стојан Спасарски, доведен од Средното училиште Радио Шевски Горчагин. Во народна техника членувам во клубот по автоматика. Во него членуваат исто така и други мои соученици и другари. Со нив изработуваме макети на некои иновации, програмираме преку програмите и најбитно е тоа што да се дружиме и што можеме да се дадеме свои забелешки на макетите кои ги изработуваме на програмите, што можеме да си ги размениме своите знаења и најбитно е се што можеме да се дружиме. Јас сум Иван Василевски, член сум на Микросон Академија Клубот во Прилеп и под нивно менторство учествувавме на натпреварот организиран од Народна техника и наука на млади во област автоматика и роботика. Имавме изработено плотер кој представува специјален вид на печатач за да се испечатат навистина големи слики, како што се билборди и друга примена на големите слики. Во самиот Микросам клуб на средношколци имаме голем, многу добар социјален живот, бидејќи сме споени луѓе, деца кои имаат отприлика многу слични интереси во својот живот и сите кои членуваат таму се луѓе со голем ентузијазам и љубов кон она што го работат. Јас сум Дејан Петрески, доаѓам од Гостивар, ученик сум во Обштинското средно техничко училиште во Гостивар. Член сум во клубот на млади електроничари при Народна техника, во кој изработуваме разни макети и нови шеми и така натаму. Учесник сум на многу надпревари на природни јазици и природни на јазици и природни науки, во кој што една од поглавните цели ми беше дружењето ни со останатите ученици. Еден од надпреварите на кој што имам најголем успех е државниот надпревар организиран од Народна техника во областа на електроника, во кој се освоив прво место со еден проект кој што беше сирена која што е употребена во различни ситуации или во животот. Јас сум Викторија Недоска и сум ученичка во средното училиште на град Скопје, гимназија Орце Никола. Имам учествувано на повеќе надпревари кои што ги има организирана Народна техника. Во еден од надпреварите, во еден од надпреварот по микробиологија освоив место, но исто така имам учествување на надпревари екологија. Последното истражување кое што имав направено беше во врска со прочистување на водата со помош на чаеви и тоа придонесе до решавање на еден од глобалните проблеми, прочистување на водата, кое што е необходно за нашиот живот. Јас сум Христијан Матески, учам во средното училиште Мирко Милевско Киџево. Оваа година се надпреварував по областа градежништво и архитектура и во освоив второто место. Оваа макета е постојачки објект кој се наоѓа во близина на нашиот град, а представува склад за градежни материјали на интернационалната групација Мастерплос од Унгарија. Макетата е поставена на иверица, скалите се изработени од керамички плочки, зидевите од стиропор, столбовите од дрво, прозорите од плексиглас, кровот е изработен од канадска шиндра, фасадата е изработена од хидроизолација и обојена со фасадна боја. Моите име е Викторија Бабаровска, доаѓам од Основното училиште Крум Тошев, учесник сум во клубот за радиотехничари Младост. Имам учествувано на 8-от интернационален ARG маратон на кој освоив прво место. На овој натпревар учествуваа 4 држави: Бугарија, Србија, Босна и Македонија.
Карактеристично за радиотехниката е тоа што се одржува, одржува во природа по планински предели. И сега карактеристично е за тоа да стигнеме до својата цел, потребуваме два вида на приемници. Едниот приемник го користиме кога учествуваме на 144 МГц, а другиот на 3,5 МГц. Исто така карактеристично е што запознаваме нови пријатели и сме подалеку од компјутерот и телевизорот. Јас сум Антон Жежов и доаѓам од основното училиште Крсте Петков Мисирков од Куманово. Заедно со мојот другар Михил Денковски одевме на превари. Тој зема прво место роботика на државен надпревар, а јас прво место автоматика на општински надпревар. Во иднина јас се гледам како доктор на науки кој моите знаења би ги пренесувал на другите, како што нашиот ментор Бован Поповски, професор по информатика, ги пренесуваше на нас. Ние еднаш неделно, по или пред часовите, одевме на дополнителна, додатна настава, каде што ги изработувавме овие роботи, но повеќе гледавме на да го совршуваме софтверскиот дел, отколку хардверскиот дел. Овој робот е преку таблет, кој има Android оперативен систем, е поврзан со роботот преку Bluetooth. Можеме да го пробуваме. Овој програм е редизајниран од страна на Михил Денковски. На роботот има телефон кој преку IP адреси, преку рутерот се поврзува со компјутерот и тоа што од камерата на телефон може да гледаме на компјутерот. Можеме исто така ова технологија можеме да искористиме каде што за човекот не е достапно или е опасно, а ние да бидеме на сосема некој друго место и да го пробуваме. Се гледаме компјутер. Јас сум Негојше Стошич и живеам во Кавадарци. Учам во Средното општинско училиште Кир Спанчев Брко, исто така во Кавадарци. Член сум на аероклубот Витача во Кавадарци. Јас ова година на 48-та смотра на млади техничари природници освоив прво место во воздухопловно моделарство. Овој модел е составен од труб, крила, хоризонт. Тален стабилизатор и вертикален стабилизатор. Зоран Трајковски, сум четврта година при гимназијата Гоце Делчев од Куманово. Но оваа година учествував на надпреварот на народна техника со тема соларна енергија од областта алтернативни извори на енергија и освоив првата награда. Се надевам дека во иднина ќе учествувам на повеќе вакви проекти и дека ќе работам на полето на обновливите извори на енергија, затоа што сите знаеме колку се штетни фосилните горива, па кога тогаш ќе мораме да ги замениме со вакви извори на енергија кои што нема да и бидат штетни на природата.